Ново издание на регионалните вести на телевизија КИС. Со цел што повеќе да се користат велосипеди наместо автомобили, во Гостивар ќе бидат отворени два пункта, од каде граѓаните ќе можат да се услужуваат со велосипеди. Гостиварци наскоро ќе можат да изнајмуваат велосипеди обезбедени од општината и поставени на посебно одредени места за таа намена. Првиот човек на општина Гостивар, Арбен Таравари, најави дека ќе отворат два пункта од каде граѓаните ќе можат да се услужат со велосипеди. Тој потенцираше дека целта им е да ги мотивираат и поттикнат граѓаните што повеќе да користат велосипеди наместо автомобили. Значи, денеска промовираме што повеќе да го употребиме точакот, велосипедот. Иако општина Гостивар по територија не е многу голема, општина е мала, така да за повеќе работи може да се користи велосипедот. Ја мислам дека ние како Гостивар имаме традиција за употреба на велосипеди. Набргу планираме да направиме и две станици, кај ќе има по неколку бесплатни велосипеди кои што граѓаните со GPRS ќе бидат, ќе може да ги користат и да ги вратат повторно. Ги разгледуваме можностите едната станица да биде во автобуска станица и втората да биде или во центарот на градот или одма до општината. Целта на оваа е промоција на и здраво живење и помалку загадување на воздух, а и што помалку да се користат автомобили низ градот. Ја мислам дека убаво е да се користат и здраво е да се користат велосипеди што повеќе. Така да таа е целта на денешното заедничко возење на велосипед низ Гостивар. На подрачјето на Гостивар и околината регистрирани се околу 25.000 возила. Гостиварци не се откажуваат лесно од навиката да возат автомобил и кога не им е необходно, додека велосипеди за секојдневен превоз користат многу мал дел од граѓаните. Неодамна со цел промоција на здрави навики и чиста околина, во Гостивар се одржа велосипедска трка во организација на Советот на млади. Средношколци и студенти од Тетово со креативни идеи како старите и неупотребливи материјали да се искористат за нови предмети, организираа две тематски изложби. Медиарт клубот на Младински образовен форум од Тетово организираше изложба на фотографии и изложба на рециклирани материјали. На 40 фотографии изработени од средношколци и студенти се прикажува практичната примена на неупотребливите предмети и оживување на истите, односно изработување предмети од стари материјали, неупотреблива облека и хартија. Младински образовен форум денеска во Тетово го организира финалниот настан на Медиа Арт клубот. Изминатата година средношколците и студентите и воопшто младите од Тетово преку целата учебна година посетуваа обуки за фотографија и ереупотребив дизајн. Целта на денешниот настан е да се подигне свеста кај граѓаните на Тетово за користење на алатките фотографија или употребив дизајн во секојдневниот живот. Денеска на изложбата имаме изложено фотографии и изложба на рециклирани материјали. Тоа се материјали кои што од секојдневието, кои што дома не ги користиме, повторно ги се возобновуваат и може да се користат. Денешните активности се поддржани од страна на Фондацијата Отворено општество Македонија. Јас сум Александра Николовска од Тетово, асистент координатор на Медиа Арт клубот, а воедно и предавач по фотографија во МОФ. Ние ја користиме уметноста како главна алатка за изразување на локалните проблеми во градот. Ние на оваа изложба имаме представено пред и потоа фотографии. На пред фотографијата ние изгледаме многу тажно, на потоа изгледаме срично. Исто така и позадината многу зборува. Јас сум Шенол и сум член на Медиарт клубот. Целта на овој настан е да се подигне свеста за техниките на фотографирање и реупотребив дизајн во секојдневието. Промоција на книгата «Насловена едно» од Гоце Симоновски од Тетово беше одржана вчера. Ова е негово прво книжевно дело. Будекла една сама наронка од недогледноста на просторот и времето. Во кусиот престој на таа рука ми представува неопислива радост и задоволство да споделам живот и музика со вас.
Токму со овој краток цитат од тетовскиот композитор Гоце Симоновски започна синоќешната промоција на неговата прва книга насловена Едно. А во неа тој ја истражува символиката и комбинацијата на музиката со природните науки. Симоновскини слични искуства и примери од секојдневието на читателот му сугерира еден пристап кон обединување на она што сите го знаеме, но малкумина го синтетизираат, а тоа зборува за неговата длабочина како човек, музичар и научник. Значи, книгата е создадена пред 3,5 години, пишувана, и конечно после долг период се најде соодветен издавач кој се нафати да ја извади. А книгата е повеќе аналогија помеѓу науката и музиката, бидејќи двете полиња ги обожавам и активно ги истражувам. Суштината на книгата. Значи, неколку мина исто ме прашуваја што означува, што символизира насловот Едно. Всушност символизира дека генерално сите луѓе, сите култури комбинираат слични музички карактеристики, и тоа е интересно како феномен да се истражи, да се увиди и да се напише и да се преточи во книга. Освен на музичко ниво, луѓето се многу слични на биолошко ниво, бидејќи генетските истражувања покажуваат 99,9% совпаѓање на ДНК-то, што значи дека ние сме повеќе, да речеме, роднини меѓусебно отколку туѓинци. Па суштината на книгата е всушност тоа. Книгата содржи 10 поглавја и секој од нив истражува интересни феномени во однос на природата. Има, значи, истражувања во однос на музиката, во однос на биологијата, во однос на математиката, во однос на физиката, така да е прилично разнобојна. Промотор и еден од рецензентите на книгата е Дарија Андовска од Факултетот за музичка уметност во Скопје. Во книгата има нешто подлабоко и посуштинско, повик за будење, будење на умот, на интелектот, свесноста, интересот, љубопитноста, човечноста, будење на човекот во 21-виот век, вели таа. Првенецот на Гоце Симоновски е помалтаниот мини војаџер од современата македонска литература, што опфаќа огромен спектар на информации од областта на природните науки, поврзани во паралела со музиката. Скапоцено дело, многу зборува за авторот како ерудит, но и како филантроп, бидејќи повик за будење на она кај луѓето што не прави различни животните, а тоа е интелектот и свесност. Сега не постоело вакво издание и е многу значено не само заради тоа што е спој помеѓу природните науки, па дури и историјата, теорија на заговор има исто така спомнато, астрономија, физика. Не само заради тоа, него заради обемот на информации со кои што располага авторот. Гоце Симоновски е дипломиран композитор и магистрант на Факултетот за музичка уметност. Со авторски дела учествува на повеќе музички манифестации, твори во сериозната и популярната музика, а како продуцент стои зад 10 албуми и 200 номери. На Тетовскиот универзитет се одржа петтата поред меѓународна конференција по спортски науки. На меѓународната конференција присуствуваа 150 учесници од образовни институции од земјави странство. Ректорот на Тетовскиот универзитет Вулнета Мети рече дека е почесно што токму на неговиот универзитет се организира овој значаен настан. Нашите факултети ги едуцираат студентите и се залагаат за развој на спортските науки. Ние соработуваме со сите факултети во светот. Јас сум почестен што тука имаме гости и учесници од многу земји, истакна Мети. Целта на конференцијата е да се донесат заклучоци за развој на спортските науки и размена на знаење и искуства. Сите сме свесни дека предизвиците кои ги носи новото време во контекст на иновациите се поголеми и не може да се задоволиме само со површински истражувања. Целта на конференцијата е да се добијат нови научни заклучоци, да се врши размена за искуствата, промоција на новите научници, како и да го кренеме гласот за понатомошен развој на спортските науки. Се надевам дека ова ќе биде најпродуктивните денови исполнети со презентација на трудовите и развој на дискусиите. Меѓународната конференција по спортски науки е пета поред, која се организира на Тетовскиот универзитет. Полицијата утрово во акцијска контрола открила 31 албански државјанин кои непријавено престојувале и работеле на подрачјето. Во СВР Тетово во изминатото денонојче за исчезнати биле пријавени две лица.
Полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово денес наутро на неколку локации во Тетово, Джепчиште, Поро и Мала Речица спровели акцијска контрола за откривање на странски државјани кои непријавено престојуваат и работат на подрачјето. Како што соопшти СВР Тетово, при тоа откриени приведени 31 албански државјанин на различна возраст од 20 до 50 години кои непријавено престојувале. Покусот од задржување албанските државјани предадени се во одсекот за прекуграничен криминал, миграција и странци и реадмисија за натамошна постапка. Ноќеска десетина минути по полноќ лишени од слобода и во полициската станица Гостивар задржани се 29 годишен гостиварец и негов 5 години постар сограѓанин, соопшти СВР Тетово. Кај првиот кој претходно се обидел да избега, но бил фатен, одземени фотодокументирани и ќе се вештачат се 28 грутки марихуана со најразлична форма и големина. Во СВР Тетово во изминатото денонокие за исчезнати биле пријавени две лица. 37 годишен жител на село Стримница вчера пријавил дека околу 12 часот од дома се одалечил неговиот 91 годишен дедо. Тој отишол на нива покрај реката Вардар, а кога по 2 часа го побарале не бил веќе на нивата и не се вратил назад. 31-годишна тетовка ноќеска околу 1 часот и 40 минути пријавила дека вчера околу 11 часот од дома во непозната насока се оддалечил незиниот 31-годишен брат и не се вратил назад. Тој со себе немал никакви документи ниту мобилен телефон. Фудбалскиот клуб Црвена Звезда од Белград е екипа за која навиваат голем број тетовци. Љубовта кон овој клуб е причина за дружба на поголем број навивачи од различни возрасти и професии. Освојувањето на првенството и купот од страна на Црвена Звезда беше повод големиот број навивачи на овој клуб што ги има во Тетово да организираат поголема прослава. На нивниот повик за одбележување на двојната титула пристигна и Драги Канатлароски, поранешен фудбалер на Црвена Звезда. И покрај мојата работа која се бавам професионално како фудбалски тренер, сигурно дека сите настапи во околинава ги средам, значи тоа е Бугарија, Црна Гора, Босна, Хрватска, Словенија и нормално дека Србија на актуелно првенството, бидејќи и како поранешен член на Црвена Звезда, ми е посебно драго и таму работев во три клуба кај што имам и добри спомени. Така да големо задоволство е кога Црвена Звезда биде прва и го освои купот. Сега навистина на добар пат се направија добар тим, излегува од она криза која беа веќе долго време и доминација од Партизан. Така да сите навивачи на Црвена Звезда и нормално овие бивши фудбалери кои таму имавме забележителен настав, се радуваме на успесите. Црвена Звезда е екипа за која навиваат голем број тетовци. Љубовта кон овој клуб е причина за дружба на поголем број навивачи од различни возрасти и професии. Ова е Тетово, ја прославува титулата на најтрофениот фудбалски клуб на поранешните гостоински простори, Црвена Звезда. Еве и ние овдека се собравме да споделиме таа радост. Фудбалската страст била многу поголема некогаш, ама малце може ќе звучим ете така по ретро, ама ќе кажам дека ја искрено лично и им се чудим на сега на помладиве генерација навија за некој клуб, а не доживеле таа фудбалска страст што ние сме доживеле некое време. И еве уште кај нас тоа постои, уште кај нас тоа трае дека сакањето на еден клуб стварно се сака од срце. И еве за овие луѓе поздрав одека што се свите, посебно да би го поздравил легендата на Црвена Звезда Драган Канатлароски, кој е заедно денеска со нас овдека, за да сподели оваа наша радост и повик до сите да гледат Црвена Звезда, да сакат Црвена Звезда, затоа што ние што сме го доживеле тоа и што ни го пружила Црвена Звезда, ретко може да се доживе. Бил европски првак, била светски првак, се надевам дека еден ден повторно ќе се врати на старите патеки и повторно ние тука ќе славиме европска титула. Собравме сите навијачи на Црвена Звезда. Има значи од Тетово, има од Куманово, од Скопје. Се да ја прославиме титулата на Црвена Звезда, односно 29-та титула на Црвена Звезда.
Сакам да пратам апел до младите и особено до девојчињата како мене да навијат за Црвена Ѕвезда, секогаш ќе ви биде срцето полно, бидејќи сме еден од најтрофејните клубови, клуб значи со голема традиција. Ова наше дружење што го гледате денеска е дојдено спонтано. Значи Црвена Ѕвезда е наша голема љубов. Тоа не сплоти, тоа не натера да се дружиме заедно. Секогаш надпреварите на кога игра Црвена Ѕвезда ги следиме заедно, се собираме секој викенд. Нас не не интересира Реал Мадрид, не не интересира Манчестер, Ливерпул, Барселона. Ние имаме една наша љубов заедничка, тоа е Црвена Ѕвезда, која ќе се спомне самото име, значи кај мене лично и кај дечките овдека, најдуваат емоции, најдува нешто што човек тешко е со зборови тоа да го опише, значи тоа е една природна љубов, една страст, една љубов што со зборови не би можел да ја опишам, меѓутоа тоа е тоа, Црвена Ѕвезда е голем клуб, великан европски, беше во една тешка криза, затоа сега како што одат работите, задоволството е многу големо, затоа што полека, но сигурно Црвена Ѕвезда го трасира патот кај што веќе еднаш и била, а тоа е на врвот на Европа и на светот. Зоран Тофиловски, еден од страстните навивачи на Ѕвезда кој присуствувал на најважниот надпревар на клубот, освојувањето на титулата во Купот на Европски шампиони во 1991 година. За Црвена Ѕвезда за мене значи се во животот. Значи сите со оној во фудбалот ми се стварили преку Црвена Ѕвезда. Први на 24 април 1991 година бев присутен на стадионот Маракана во Београд, каде што Ѕвезда изигра 2-2 нерешено со Байрон од Минхен. Кога Милико Панчич кажа, небо се отворило, стадион е експлодирао. Потоа заедно со мојата сопруга, ние тетовци викаме, тоа зар да имаш, отидаме заедно во Бари, на стадионот на Свети Никола на 29 мај 1991 година, каде што Ѕвезда стана европски првак, а потоа стана и светски првак. Со тоа во животот ми се остварија сите спортски желби. Од тогаш повеќе фудбал не гледам. Го гледам само Новак Ѓоковиќ, затоа што тој ми го полни срцето и душата со неговите победи. Црвена Ѕвезда во 1991 година беше победник и на Интерконтиненталниот куп. Почнува работниот дел од парламентарните разговори во рамки на диалогот Жан Моне. Работниот дел започнува со обраќања на сите учесници, а предвидени се повеќе пленум сесии, на кои пред учесниците на разговорите своји излагања ќе имаат и европратеници, и експерти ангажирани токму за конференцијата во Охрид, кои ќе зборуваат за етичкиот кодекс, интервенција за деловникот на собранието, буџетски интервенции и обезбедување на институции. Се очекува од разговорите да произлезат заклучоци што треба да бидат донесени на завршување на средбите. Во разговорите ќе учествуваат председателот на собранието Талат Џафери, подпредседателите на парламентот, како и представници на сите парламентарни партии. Представници на парламентарните партии во Македонското собрание денеска во Охрид ги отпочнуваат разговорите во рамки на диалогот Жан Моне. Клучен принцип на консензус за обединет пристап кон евроатланските интеграции за граѓаните на Република Македонија и институционално јакнење на собранието како демократски столб на сите реформи. Во текот на предпладниво, значи имавме плодна дебата, првично по кодексот, и мислам дека таа дебата е завршена околу текстот кој што беше подготвен
со поддршка на експерти од Европската унија. И таа дебата мислам дека ќе резултира со соодветно и консензуално носење на текст на кодексот кој што ќе биде водиле во однос на однесувањето на пратениците во собранието и воопшто надвор од собранието по однос на оно што се етичките аспекти на однесувањето. Тоа она што е клима во моментот во собранието, мислам дека обезбедува консензуално работење и усогласеност меѓу политичките партии и таа клима треба да ја одржиме, не само заради тие теми, него воопшто поради статусот на собранието и поради надлежностите на собранието кој што ги има. Фондот за иновации и технолошки развој во соработка со Министерството за образование и наука преку јавниот повик предизвик за млади истражувачи кој беше отворен од 31 ноември минатата година па се до 15 февруари прими 98 апликации од училиштата од цела Македонија. Од вкупно 98, стручната комисија селектирала 48 кои вчера и денес имаат можност да ги презентираат своите иновативни и инвентивни идеи. Министерката Рената Десковска изјави дека ќе продолжат да подржуваат се што е во насока на подобрување на образованието, додека директорот Деспотовски ги повика младите да продолжат да бидат лидери во иновациите. Министерството за образование и наука со реформите кои што во моментот ги прави, реформите во наставните планови, всушност има идеја и замисла да даде можност на младите не само да учат на часовите, туку да ги стимулира да размислуваат, да бидат иновативни, да истражуваат, практично да се разбуди интересот кон потреба на нешто ново, а не само она што е презентирано во учебниците. Втората наша намера ќе биде, бидејќи вчера имаше супер презентација, денеска се угледа дека има уште подобри презентации, да видиме дали можеме да оваа половина што ја презентира вчера и денеска да исфинансираме што е можно поголем број на проекти, иако тоа не е важно. Важно е дека сте тука, дека учествувате, дека презентирате и дека сваќате дека во оваа држава постои можност, дека државата, институциите нудат за младите можности да и да се едуцираат, и да развиваат критички и креативни потенцијали, финансиски ги поддржат. Британските власти соопштија дека поранешниот руски двоен агент Сергеј Скрипал е отпуштен од болница по труењето со нервен газ во градот Салзбери во април. Неговата ќерка Јулија минатиот месец беше отпуштена од болница и префрлена на безбедна локација. Тие беа отруени на 4 март и пронајдени од полицијата во несвесна состојба во клупа на Салзбери. Британските власти за нападот ја обвинија Русија. Американскиот Сенат го потврди изборот на Джина Хаспел за нов директор на ЦИА по процесот на номинација кој повторно ја отвори емотивната дебата за суровите техники на испитување на осумничени во еден од најмрачните периоди на таа служба. Сенатот гласаше 54 спрема 45 за избор на Хаспел, а на владеачките републиканци им се придружија 6 на сенатори од Демократската партија. Лидерот на републиканците на Сенатот Мич Меконел оцени дека Хаспел, која начело на ЦИА ја предложи председателот Доналд Трамп, е вистинската жена во вистинското време. Полицијата упаднала во домот на поранешниот премиер на Малезија Наджиб Разак. Првичните информации кои се темелат на изјави на очевидци се дека повеќе полицајци пристигнале во куќата на Разак набрзо откако тој се вратил од вчерашната молитва во џамијата. За сега нема информации за причините за упадот на полицајците во домот на Разак. Во текот на изборната кампања опозицијата го обвинуваше Разак за злоупотреби на средства од државните фондови. На фудбалерот на Ливерпул Мохамед Салих му е укажана голема чест. Копачките на најдобриот играч на премиер лигата ќе бидат изложени во Британскиот музеј во дел каде се наоѓаат предмети од Египет. Египчанецот импресионираше во неодамна завршената сезона откако стигна до златната копачка во премиер лигата со рекордни 32 гола. Неговите копачки ќе бидат изложени во пресрет на финалниот меч на Лигата на шампионите во кој Ливерпул ќе игра против Реал Мадрид. Застрашувачко торнадо се појавило во околината на Лобарих во Германија. Торнадото траело околу 15 минути. Едно лице е сериозно повредено во Виерсен, а гром удрил во пожарникар. Во невремето некои куќи се толку оштетени што во нив не може да се живее, соопштија органите на градот Фирзен. Ова е шесто торнадо во земјата оваа година.
Денес имавме променливо облачно време. Дуваше слаб до умерен ветер од југозападен правец. Утринската температура се движеше од 6 до 12 степени, а дневната од 22 до 26 степени. УВ индексот изнесуваше 7. Според прогнозата на Управата за хидрометеоролошки работи, времето утре ќе биде променливо облачно со повремени врнежи. Ќе дува слаб до умерен северен ветер. Утринската температура ќе се движи од 7 до 13 степени, а дневната од 20 до 23 степени. УВ индексот ќе изнесува 6. Тоа беше се што информативната редакција на телевизија КИС го подготви за ова издание на регионалните вести. Пријатно!